Реализирана првата самостојна изложба на Дарко Трајков, лице со Даунов синдром. Денеска во Штипската библиотека Гоце Делчев беа изложени сликите кои се работеа цела година. Мајката на Дарко вели дека треба многу трпение за овие лица да може да го работат она што го сакаат. Сликањето е втора љубов на Дарко, отикако што вели Трајкова најмногу од се сака да пее. Работата го одржува човек, особено ако го работи тоа што го сака. Со децата со Даунов синдром ни треба повеќе трпение за да откриеме што ги прави среќни, што можат да работат и да ги потикнеме да го работат тоа. Јас открив дека Дарко сака да слика и секој почеток не е лесен, кај сите па и кај нив е уште потежок почетокот. Требаше многу потикнувања, многу мотивирања за да го работи тоа што еве сега ќе го видите, го има изработено, секако со моја помош. Гордоста се забележуваше и на лицето на Дарко, кој вели дека не е важно што ќе црта. Важно е да создаде слика која понатаму ќе биде изложена и достапна за сите. Имам слики секано, цртам, да, почнам, мутко чувам, но барно, да. Децата со Даунов синдром се затворени. Немаат другари, па потребно е повеќе ангажирање од страна на државата. Мајката Трајкова децидна дека на таков начин тие ќе бидат многу поприфатени во околината и општеството. Децата со Даунов синдром се многу затворени. Немаат друштво, немаат другари, не ги повикуваат на роденден, не ги повикуваат во кино, на кафе. Значи, мора јас како родител да смислам што да направам за моето дете за да го исполни ден. Почетокот ни беше тежок, што вели, ништо не одеше како подмачкано. И вака реков, ќе имаш своја изложба. И тоа мислам дека го потикна да го работи тоа почесто. Изложбата беше збогатена и со приредба, со истата се одбележа 21 март, светскиот ден на лицата со Даунов синдром.